Летно лудило го зафати Охрид. Градот течи од сите страни. Слободни соби во хотелите нема. Првичните проценки говорат дека во нашата туристичка мека пристигнаа над 30.000 автомобили од земјава и од странство. Во неподносливо топлите ноки, градот е буден 24 часа. Покрај домашните, забележливо е присуство на гости не само од европските држави, туку од целиот свет. I'll be here for 3 weeks and I love it. It's pretty. It's amazing. A lot of nature. The lake is amazing. Јас сум од Холандија и овде ќе престојувам 3 недели, бидејќи се чувствувам исполнето и убаво. Ме воодушевува природата. За нас престојот овде не е толку скап. Ние сме европјани, но за овдешните луѓе е скапо. We're from Australia. Over here, my daughter got married over here. So we come. Ние сме од Австралија. Овде ќе направиме свадба за нашата кирка. Ке се венчаат во црквата Свети Јован Канео. Од цел свет таа најде добро момче со македонско потекло. Ова е едно убаво место со љубезен народ. I think it's beautiful. Absolutely beautiful and love. Преубаво е. Немам никакви замерки. Се е беспрекорно. Посебно за викенди или во празничните денови, магистралниот пат Охрид-Свети Наум е преоптоварен и нефункционален. До плажите каде се создава неконтролиран метеж, се патува по неколку часови. Жешкото сонце и големите гужви ги натереа гостите да побарат освежување на киот на Охридското езеро, под дебелите сенки на градското шеталиште. Со чаме си одам, не ме интересират гужвите. Со чаме се отмеја тука на пристаниште и си одам плажите. И си бирам плажи кај што има помалку луѓе. Па, ора бе четврти пат на Охрид, увек не било лепо. По четврти пат доаѓаме во Охрид. Од Србија сме. И секогаш ни е убаво. Навечер е гужва, но тоа е нормално. За да ги избегнеме гужвите, се разладуваме на кеот. Водата е чиста. Сваки пут све лепши и лепши. Секое доаѓање ни е се поубав и поубав Охрид. Единствена замерка е недостатокот на паркинзи. Во предпладневните часови во центарот на градот се дише. Претежно семени луѓе уживаат во ретките часови кога градот тихува. Градот е препон со гости. Пред рестораните во маркетите се чекаат редици, а на Охридското шеталиште и по чаршијата, посебно во вечерните часови, владе хаос и нема место да се разминеш. Има бројни концерти, одите на концерти? Па планираме да одиме. Ќе има неколку недалава. Планираме да отидеме на неколку. Па ќе видиме како ќе се поминеме тоа. Дали за вас како млада популација скапо Охрид? Па, зависи каде и како. Например, од центарот негде на некој место е скапо, некаде е ефтино, зависи кој места ги знаете, кој не ги знаете. По плажите е поскапено доста. Ми причи тоа што помладите од нас не знаат како да се однесуваат на плажите и општо во самиот град, пошто Охрид е стварно преубаво место и треба да се вреднува не само сликање на Инстаграм, колку да се каже. Сепак, заеднички е заклучокот дека има цени за сечи џеп и дека не треба да се генерализира со давање на општа оценка дека Охрид е скап. Најавените концерти и фестивали оваа недела дополнително привлекоа голем број туристи. Музичките настани го креена Охрид на нозе.